Бадник е денот пред големиот христијански празник Божик. Тогаш завршуваат големите пости и народот ги прави последните подготовки за Божик, а и црквата се подготвува да го објави раѓањето на Господ Исус Христос. Народот пак со многу обичаи и верувања го празнува овој ден. Иако обичаите што се изведуваат за Бадник се разликуваат од регион до регион, дури и од село до село, во основа се поврзани со Бадниковата вечера, со посакување среќа и со коледицата, проследена со многу коледарски песни. Истражувачите на македонскиот фолклор сметаат дека зборот Бадник доаѓа од бдеење или седење буден покрај обредниот оган. Кузман Шапкарев во своите записи на народните обичаи од Охрид вели дека таа ноќ сите домашни не заспиваат, туку се будни, пошто и денот го добил името Будник, односно Бадник. За Бадник секогаш се подготвува постна вечера: сарма, грав, компир, риба, зелник, овошје. Богатата софра се верува дека ќе обезбеди богат род на земјоделските култури наредната година. Дојде да им се роди верите. Убаво да биде, верите ту поле. Чуте Бог. По вечерата софрата не се раскрева, зашто се верува дека ноќта ќе дојде Господ на гости, на вечера. Во некои места за истата цел софрата се изнесувала во дворот, а домаќинот го поканувал Господ со зборовите: "Повели, Дедо Боже, да вечераме." Дедо Боже, ај дојде вечераме со нас. Во некои региони на Бадник се посакува среќа. Тоа се прави со паричка која што се става во питата или во лепчето што се меси специјално за оваа пригода. Домаќинот, откако ќе се прекрсти и ќе ја благослови трпезата, го крши лепчето и по едно парче му дава на секој член на семејството. Првин оставајќи по еден дел за Господ и за куќата. Тој што ќе ја најде паричката се смета за најсреќен во годината што доаѓа. Денеска е Коледе, утре е Божик, пеат децата, посетувајќи ги домовите и најавувајќи го раѓањето Господово. Денеска е Коледе, утре е Божик, е коле теле вика леле, не колете мене, ке ви ме сам пита, ке јадеме сите, Коледе! Бадник, 6 јануари.